Сончко и Месечинка. Во царството на денот царува златниот принц Сончко. Тој секогаш е весел и насмеан. Каде што поминува, сѐ буди и позлатува. Од сон ги буди и дечињата. Ги посипува со топлина, им измамува насмевки, им носи радости. Затоа и децата го сакаат Сончко. А тој најмногу од сѐ ги сака нивните игри и палавштини. Секогаш од срце се смее на детските шеги, закачки и мудрувањата. „Многу се умни денешниве дечиња“, си вели Сончко и секој ден посакува што подолго со нив да другарува. Во царството на ноќта царува сребрената принцеза Месечинка. Таа се буди тогаш кога принцот Сончко заспива. Со сребрен ѕвезден прав ги посипува детските соништа. Цела ноќ нежно ги нишка во своите сребрени лулки. Во царството на Месечинка, децата се суперхерои. Имаат волшебни моќи и секогаш се победници во своите авантури. „Колку убави соништа имаат децата“, си вели Месечинка. И како добра самовила, продолжува да ги лула додека не згасне и последната ѕвезда на ноќното небо. Но никој не знае да каже дали некогаш и некаде се сретнале принцот Сончко и принцезата Месечинка. Дали знаете вие?